Назад сме во студиото, почнуваме со вториот разговор на тема иселениците. Директорот на Агенцијата за иселеништво Горан Ангелов е во студиото, како и Билјана Костова, која што е раководител на секторот за одржување и унапредување на врските со иселениците. Јас ви благодарам што денеска сте мои гости. Добар ден до сите гледачи на вашата ценета телевизија 24-ка. Се надевам дека не само во гледачите во Македонија, туку во цел свет ќе имаат можност да го проследат нашето денешно гостување и да запознаеме со некакви нови активности на нашата и нивна агенција за иселеништво. Нашата програма оди на сателит, што значи дека и добар дел од иселениците може да ја гледаат ова емисија. Како прв човек на Агенцијата за иселеништво, може ли да ми кажете колку луѓе, она што е вечна тема во Македонија, иселувањето, колку луѓе во последните 15 години се иселиле од Македонија? Имаме ли таква некоја информација? Па за последниве 15... Или колку имаме официјални бројки? Еве, не мора да бидат 15. Последните 15 на години бројката е, да кажеме, во зависност од различни извори е различна. Главниот проблем, да кажеме, во нашава земја е тоа што кога нашите иселеници ќе заминат надвор од матичната земја од Република Македонија, не се пријавуваат во Министерството за внатрешни работи да го одјават нивното живеалиште и да пријават ново живеалиште каде што ќе одат. Тоа е не во некој од европските земји, но врз основа на статистичките податоци кои ги имаме од земјите каде што престојуваат, во последните 15 на години, значи најголем број на наши иселеници престојуваат во Италија, во Сојузна република Германија, Швајцарија, Австрија, и тоа е, да кажеме, некаква најголема концентрација на наши иселеници. Се разбира и во скандинавските земји имаме, но таа бројка е од некој период кој е пред тие 15 на години, заради оно што се случуваше нели последните 10 на години со војните во Сирија, во Афганистан, малку се затегнаа тие односи. Таа бројка флуктира од 250 до 300.000 луѓе. За жал, последните 15 на години се одселуваат умовите, значи не одат само ниско квалификувана работна сила, значи одат и луѓе со високо образование кои наоѓаат таму работа или со средно образование стручно кое се бара во нивните идни престојувалишта во тие земји каде што ќе престојуваат. Да не забораваме миграцијата од некогашна етничка Македонија потекнува од крајот на 19-тиот век, значи ние емиграција сме имале од тој временски, од секогаш. Така да најсилна емиграција била после завршетокот на Првата светска војна, Прва балканска, Втора балканска. Да не ја забораваме војната која се водеше меѓу Грција и Турција 23-24 година, кога голем дел од грчкото население од Турција дојде во новоосвоените територии на некогашната Егејска Македонија и се населија преку 1,5 милиони имаме луѓе кои се населиле таму и што се населуваат едни други треба да излезат. Така да Втората светска војна, доаѓањето на новиот режим, на оние луѓе што не се согласувале со тој режим после 45 година, имаме уште еден брат сериозен на македонци кои се иселиле и тоа претежно во прекуокеанските земји, Австралија, Америка, Канада, така да ако ја земеме бројката, таа е страшна бројка. Македонци пород не има многу секаде на светот. Еве вчера добивме потврда дека во Аргентина е отворен нов македонски клуб, значи тоа е емиграција која токму заминала после Втората светска војна во несогласување нели со тогашниот комунистички режим. Ди дадеме сега збори и на дамата како раководител нели на сектор за одржување и напредување на врските со иселениците. Која е улогата на оваа државна институција? Агенцијата за иселеништво остварува комуникација со сите тие иселеници и иселенички организации. Иселениците во иселеништво се организирани во различни видови на организирани форми и тоа се значи од црковни општини до спортски клубови, литературни клубови, понатаму шаховски клубови, како што рековме, значи сите видови на организирани форми и така да со текот на времето преку
комуникација и мапирање на истите, ние создадовме една база на иселенички организации, која што е доста бројна, над 700. Меѓутоа, тоа е жива материја, нели, еден регистар постојано се зголемува, се намалува, некои иселенички организации се укинуваат, се создаваат нови, така да нашата улога е да ги контактираме, да ги информираме, да комуницираме со нив и тоа го остваруваме преку сите можни алатки кои што ни се дадени еве со модерната технологија и дигитализацијата за кратко време да можеме информациите да ги проследиме до нив и тоа се информации значи пред се за нашите проектни активности кои што се насочени претежно кон културниот развој на иселениците и кон зачувување на јазикот. Многу е битно и посетата на терен, за да можеме да на лице место да утврдиме како се тие организирани, како функционираат, за нивниот статут на работа, како можеме понатаму и ние да спрема нивните барања и потреби да ги насочиме нашата работа и проектните активности. Има ли некакво ниво, да го кажам, до кое колено децата на иселениците се интересираат за татковината, за дедовината? Интересно прашање. Во зависност од Тоа ако е внук, правнук, роден во Австралија, колку може тој да знае освен од приказните на дедо му за Македонија, иако два пати во животот има дојдено тука? Австралија е специфична. Јас спомнав како далечно место, може да биде и во Италија да живее па да не дошол никогаш тука. Колку тоа ме интересира кога ќе се пресели фамилија. До кое колено внуците или децата се интересираат за татковината на нивните предци? Па можам да кажам дека тоа зависи од фамилија до фамилија, од семејство до семејство. Оние кои фамилии го негуваат македонскиот јазик и културата, таа традиција продолжува од колено на колено. Оние семејства каде што јазикот е мртов, не постои македонскиот јазик, таму значи можеби со некакво истражување индивидуално на некој праправнук да види од кај дошол дедо му, па да се заинтригира и да дојде во матичната земја во Македонија или евентуално во Егејска Македонија од кај потекнува. Значи тоа е индивидуално, но пак ќе кажам, јазикот и културата е она кој е генетскиот код кој се пренесува од колено на колено. Затоа во Австралија имаме ние силен систем на изучување на македонскиот јазик. Тој систем не е подпомогнат од матичната земја во одредени мали случаи, туку напротив е организиран од сојузните држави во самата Австралија. Значи секоја сојузна држава во Австралија претежно се концентрирани Сиднеј, Мелбурн, Перт и во неколку други места. Државата Австралија им плаќа на системот на образование за изучување на македонскиот јазик како втор јазик во секое училиште каде што постои интерес. Таму имаме печатење на соодветна литература на македонски јазик, значи учебници, не Истото што ја учат децата во овде? Не, таа е прилагодена, ама нормално збориме за македонски јазик. Значи македонскиот јазик нормално е македонскиот јазик. Но имате учебниците како биологија, хемија, математика, тоа е направен по нивниот систем, но имате учебник за биологија, хемија, математика на македонски јазик во Австралија. Како факултативна настава нешто. Па не, во голем дел и задолжителна во некои училиште, не е само како факултативна, да. И тоа е еден, да кажеме, сериозен и добар пример од една далечна земја преку океанска, каде што системот на образование го стимулира фактички мултинационалниот систем на Австралија да се изучува македонскиот јазик, да не забораваат тоа што го кажете вие пред малку, некоја нова генерација од каде потегнуваат неговите предци, бидејќи да не забораваме и Австралија е направена на тој принцип, како и САД, со иселеници кои се додени пред 400-300 години. Тоа е системот кој е систем на вредности кој обстојува во Австралија. И каков е интересот на крајот на денот? Се учи, сакаат децата на иселениците да ги посетуваат тие часови, имаат интерес за македонскиот јазик? Тие се билингвални училишта, интерес има и сето тоа е благодарение на наставничките кои што навистина се залагаат
да ги привлечат иселениците, децата на иселениците, а голем удел има тука и самите друштва, самите организирани форми, каде што членуваат нашите иселеници. И таму се многу мокни, да не ги забораваме, црковните општини. Така. Имаме сериозни црковни општини, без оглед на тоа што имаат некакви недоразбирање меѓу себе, но сепак имаме силни, мокни црковни општини, финансиски мокни, кои што не поседуваат само црква како храм, него поседуваат многу поголем имот каде што може да се одржуваат културно-уметнички друштва, спортски настани, настава евентуално во самите црковни училишта. Како сабота. Така, како сабота. Така да, многу е битна и самата организација на нашите иселеници во таа земја каде што представуваат. Сепак Австралија е еден од добрите примери на иселеници каде што самоорганизирано, без речиси, пред некој ден господинот Муцунски беше у посета, ако не се лажам 15 или 17 години не бил никој од Република Македонија да ги посети официјално. 2009 година. 2009, Билјана е подолг период во агенцијата, така да самоорганизираноста, всушност ние како агенција треба да бидеме еден вид катализатор, стимулатор, да им помогнеме во оние земји каде што престојувате селениците, да ако можеме да ги самоорганизираме, да се организираат во културно-уметнички друштва, спортски друштва, библиотеки, читални, она што го кажа шаковски клубови, битно е да се дружат, да го зборуваат македонскиот јазик. Јас ќе ви кажам еден пример, можеби не е соодветен за Турција. Ајде. 98-ма, јас бев градоначелник на Виница, оние кои се сеќаваат, и се збративме со еден град што се вика Орхангази, близу Бурса, каде што и голем дел имаме иселеници кои потекнуваат од Виничко-Блатечкиот крај. И влегувам во една чајджилница и ги слушам по возрастни луѓе зборуваат македонски јазик. Значи мои, да кажеме, татковци, чичковци, таква постара генерација, и ги прашувам зошто зборувате македонски јазик кога веќе 40-50 години сте во Турција. Па вика, ние за да не го заборавиме јазикот, ние сепак сме родени во Република Македонија, кој во Блатец, кој во Виница, кој во Гратец, во Трсино има. Да, тој регион. Да, и ние вика сакаме да зборуваме македонски јазик. Турскиот си го знаат. А и ние турскиот го знаат, а па кога не сакаме да не разберат, вика нашите домакини, турците го зборуваме македонскиот јазик. Но суштината е да не го заборавиме, а викам нова генерација, па ги учиме, вика децата. И после да кажеме таа посета, многу луѓе, идни генерации кои беа родени во Турција, доаѓаа на посета во Виница да виде кај е роден татко му или дедо. Така, значи, семејството е суштината, амо семејството треба да се здружат повеќе семејства, повеќе фамилии, повеќе поединци да се направат овие друштва каде што заеднички ќе ги остваруваат нивните и индивидуални, но и колективни права. Во многу земји во Европа имаме ние чадор организации каде што членуваат сите македонски друштва во еден сојуз. Најблисок пример ни е Република Србија, каде што нашето национално малцинство е признаено, имаме огромен број на друштва и овде имаме Македонски национален совет, каде што Република Србија издвојува соодветни финансиски средства и плаќа на нашите друштва да се самоорганизираат. Сличен пример имаме во Хрватска, така, Словенија. Исти Словенија, Швајцарија исто така, еве сме поканети во мај на голем настан кој ќе се одржи. Сега се обидуваме тоа да го реплицираме во Италија, да кажеме. Да направиме еден таков Италија. Држава со најмногу иселеници, како што рековте. Па последните генерации таму отидоа најголем број. Сега тоа и Германија се случува, но Германија веројатно поради лошите економски услови кои се изминативе 3-4 години, ја мислам дека има мала стагнација, дури има најава и за враќање на дел на помладата генерација на иселеници во својата. Ќе го поразговараме за враќањето. Имав неколку прашања подготвено за тоа што доколку се вратат, меѓу мене кога ќе оди таму македонската делегација, што е она што прво бараат иселениците од како информација од македонските власти, од македонските представници? Што е она што им пречи што се случува во нивната татковина и што е она што, треба да се промени, што сметаат? Пред се, значи, олеснување при вадење на македонски документи, значи лични документи, да. Начинот на достекнување со македонско државјанство,
понатаму начинот на стекнување со патни исправи, вадење на лични карти и сето тоа тие во текот на тие процеси не идуваат на голема бирократија, не идуваат на подолг временски период за да можат да го остварат тоа. Понекогаш актуелно е нели корупција, така да мислам дека со текот на времето тоа ќе се среди и се работи генерално во електронски може да ги извадат овие Не, патни исправи, мора да дојдат во Македонија за да... Не, нели постојат базни станици, значи во амбасадите, одредени конзулатите, дипломатско-конзуларните представништва се тие кои што нели ги издаваат тие документи. Меѓутоа добро е тоа што во последните години се формираат тие базни станици, но ги нема секаде. Во одредени поголеми градови во Европа, односно во светот ги има. Меѓутоа тоа не е решение поради тоа што да речеме од Чикаго до Лос Анџелес е огромна далечина и на луѓето им е голем проблем. Или од Перт до Камбера, каде што е амбасадата, исто така географски е многу далеку. Така да тие се свесни и знаат дека мора тие процедури да се реализират преку ДКП-ата, но сакаат кога ќе дојдат и во матичната држава, тоа некако да биде полесно и предходно, уште пред 10 години имаше една идеја да се отвори телефонски број специјален за диаспората, каде што ќе можат да се пријавуваат и да најавуваат, односно да обезбедуваат термини со цел полесно да ги остваруваат. Некаква приоритетна листа да има, бидејќи тие се ограничен период во државата, да не одат по институции и шалтери да го изгубат целото тоа време. И генерално, значи, бараат да имат повеќе соработка со тие дипломатско-конзуларни представништва. За жал, поради неекипираност, имаат премногу работа, поготово во Германија, каде што концентрацијата е огромна, или во Швајцарија или во Италија. Јас верувам дека тие службеници таму не можат да издвојат толку многу време да бидат достапни до сите, меѓутоа се работи на тоа, мислам веќе. Директорот секако дека ќе оствари средби на повисоко ниво за да можеме да ги надминеме тие проблеми. Многу битно за нас, ние одвоивме доста време нели за Австралија како организирана земја. Што е, да се напомene нешто друго? Дека нас не радува тоа и што веќе во Европа во неколку градови се појавуваат нови млади друштва. Многу е битно младите да учествуваат во организираните форми. И тоа е во Дизелдорф, во Салцбург, во Пјаченца, каде што наскоро ќе ги посетиме. Значи се формираат нови друштва со млади луѓе кои што сакат и понатаму да таму каде што се иселени да го чуваат јазикот, културата и всушност тие делуваат како амбасадори на еден начин на културата, да, така. И нивната улога е да помогнат и на новодојдените. Значи, дали ќе е тоа за сместување, за работа, ова е жално, да ги насочат. Жално е генерално за нашата држава, бидејќи се иселуваат многу луѓе и рурални средини и помали места остануваат без луѓе. Меѓутоа, тоа е реалност и од големо значење е функционирањето на тие иселенички организации, што ги на еден начин прифаќаат и новодојдените и што им овозможуваат да се интегрират многу полесно во тамошното општество. И така е во Шведска, преку тој сојузот кој што постои на македонски организации, така има исто и во Германија, има исто организирана форма во како централен совет. Така да е од големо значење и ние преку постојаната комуникација со нив им стоиме на располагање како еден сервис центар за се едно нешто што имат некакви барања од тукашните институции, дали е тоа од фондот за пензиско, дали ќе е од Царинска управа или Министерството за надворешни внатрешни работи, да ни информираат, а ние понатаму службено со дописи да се обратиме до соодветната институција и благовремено по добивање на одговор ги известуваме. Кажете ми, што се случува кога иселеник ќе реши да се врати во Македонија? Живеел 10-15 на години, например, во Италија, во Германија и решава да се врати во Македонија. Повторно да се досели. Кои се неговите обврски и кои се обврските на државата, односно институцијата? Што треба да стори? По првин треба, ако
го одјавил живеелиштето, треба да се пријави дека се Да, враќа. зборуваме за одјавено, живее таму 15 треба да години, се тој е пријави германец. дека е овде живеалиште, дека се враќа во матичната општина, во матичниот град, во матичното село. Тоа е нормално прво пријавување на живеелиштето. За жал имаме случаеви каде што во одредени држави за да добиеш двојно државјанство треба да го откажеш нашето државјанство. Не може да им замериме на луѓето затоа што се откажале од македонското државјанство иако се пород македонци за да го добијат Бидејќи таму живееше да се да го пресели. добијат државјанство. Многу држави не дозволуваат двојно државјанство. Значи тој И сега доаѓа и треба и повторно треба да вади. повторно да го добие. Сега тука треба да направиме некакви да кажеме пократки рокови, да им овозможиме За тие луѓе. За тие луѓе кои пород се Добро. македонци, тие биле македонци и се откажале од ЗОРД, Така. затоа што сакале да спечелат некоја пара. Така. Да не заборавиме дека никој не отишол, никој не бил изгонет, да кажеме, со сила сите отишле да го бараат лебот надвор. Лошата некаква приватизација, мак. Добро, да, се сеќаваме јасно. што беше најголемиот бранен, Да. тогаш се случи. Така тоа е сериозен проблем со кој ќе се соочат, на кој треба да работиме заеднички. Ние сигурно како надлежна агенција за иселеници ќе побараме од владата да се скратат роковите и по многу брза постапка да им овозможиме на оние кои го изгубиле државјанството да го добијат пак. Сега други мерки. Тој човек треба да докажува за државјанство дека Тој дека е македонец, тој веќе го има во системот. Така. Проблем се луѓето кои воопшто ги нема во системот, да кажеме четврта Затоа ја прашувам дека нели има четврта генерација кои што народ тешко земаат во државјанство. Њу Џерси некој од Америка, сака да дојде правнук на некој што се иселил после крајот на Првата светска Добро. војна и тука е малку посложена процедурата. Додека се најде неговиот прадедо. Не. Па не е само прадедот. Не, Не е само прадедот да се најде. Значи треба една сериозна постапка, тој е веќе странец. Тој е странец. Тој е странец, ме разбирате? Добро. Тој што се откажал од државјанство, тој бил македонец, се откажал. А овој што ќе дојде, не знам, Добро. Нека американец. американецот наш, тој е странец, ама тука треба да направиме некакви, немаме ние во законот сега ништо такво. Значи треба да направиме некакви измени и дополни за да добие такво државјанство. Ја повеќе би се фокусирал на економските мерки и социјалните мерки кои треба да ги добијат тие луѓе, поготово помладата генерација која се враќа во матичната земја, Добро. од самата земја наша, Република Македонија, да ја даеме некакви повластици. Дали за отпочнување на некаков бизнис, дали за само вработување, царински улеснувања за движните ствари кои ги внесуваат во земјата, од автомобил, мебел и слично. Тоа се работи за кои треба на повисоко ниво да разговараме прво со премиерот нормално, со царинската управа и со Министерството за финансии, да ги увидиме фискалните импликации што би значило тоа за намалување на буџетот. Мојата логика е дека човек што живеел 20 на години во Германија има доволно спечалено сам да отпочне овде бизнис, не му треба помош на државата. Меѓутоа, тој ако дојде овде со мало дете, како ќе може тоа дете да биде запишано во градинка? Како неговите деца, ако се тинејџери, ќе можат да бидат запишани во училиште ако доаѓа, да речеме, на средина на учебна година? Тука би дошле административните проблеми. Колку време би било потребно сега со ова законско решение тие да влезат лесно во системот? Сакате вие да одговорите, сакате директоре? Јас мислам дека доколку би ги имале сите документи како државјанство, нема никаков проблем. Така немало да има чекање или сега тие додека се добие, проблеми бидејќи нели треба да бидат. За училиштата дефинитивно мислам дека нема. За градинките проблем. го знаеме проблемот со Проблемот ние што во живееме Скопје, овде да. веројатно. Добро, така. Тоа е проблемот на пребукираноста на А за во училиште би било веднаш? Да. За училиште веднаш би било, нема да има никакви проблеми ако имаат соодветни документи, нормално. Така, нема да дојдат. Да. Се разбе без документи. Без документи. Тие и кои ги отпишуваат децата, знаете дека тренд е да кажеме и во летниот распуст и во зимскиот распуст, но и измеѓу ги отпишуваат децата од Македонија и ги запишуваат во Италија, Швајцарија, Германија, онаму кај што ќе одат. Така. И таму ги запишуваат. Да. Веднаш Да, исто. соодветно. Да, соодветно. Така да не е реално тоа не е реален, мислам,
проблем кој не може да се надмине. Проблемот е, да кажеме, за она предучилишната возраст во детскиве градинки. Поготово во градот Скопје е тој проблем. Во помалите места мислам дека не е толку презафатеноста на детските градинки, да имаме преголема пребукираност на бројот на местата со кои располагаат детските градинки, мада има во одредени места веќе почнуваат да се градат и нови детски градинки надвор од градот Скопје. Значи имаме веќе не може да го кажеме некаков дека е проблем глобален во цела Македонија. Треба да се пријават кај вас иселениците кои ќе дојдат или? Не треба да се пријават. Ние значи сме одговорено што го кажа колешката Билјана, ние повеќе се грижиме за колективните права. Индивидуалните права кои ги пренасочуваат некое физичко лице, некој иселеник, значи ние у принцип можеме да го упатиме на вистинското место, ако е до МВР, ако е до некое друго, до царина, некое друго, со пензиите во последно време има проблеми. Значи ние сме вид еден сигурен мост меѓу иселеникот и институцијата која е потребна. Зашто викам сигурен мост, бидејќи друго е кога ќе се обрати некоја државна, сепак ние сме државна институција до државен орган, друго е физичкото лице. Она што го кажавме исто за пасошите. Значи, ние уште не успеавме да остваривме средба со министерот за внатрешни работи, додека не се дигитализира, значи ние мора да направиме некакво прејадно решение. Ние би му предложиле на министерот за внатрешни работи да имаме, да кажеме, еден месечен период од 15 јули до 15 август, каде што приоритет ќе имат иселениците. Ние што живееме во Република Македонија ќе се стрпиме, имаме 11 месеци. Значи треба да им даеме предност на луѓето кои во тој временски период доаѓаат во земјата да ги остварат не само пасошите, тука се и изводи од матични книги на родени, изводи од матични книги, значи тој целиот корпус на документи, да им дадеме приоритет на луѓето тој месец. Тие се дали обстојуваат, ама за тој месец да им дадеме приоритет. Затоа некаква приоритетна листа да имаат. Да, се разбира и така. Околу изборите, која е вашата улога околу изборите на иселениците, па и пописот да го спомнеме, кога се попишуваат иселениците? Во делот на информирањето. Во делот на информирањето, да ги организираме, да идат да се одзиват, првин да се пријават. Нели сега го направија системот малку посложен го направија. Првин да се пријават дека ќе сакаат да гласаат. Но проблем, да кажеме, дипломатско-конзуларните наши представништва на земјата, пример, да кажеме, тој од Торино или од Женова, од Италија збора, или треба да се спушти долу во Рим, да патува едно 400 километри, или да отиде до Венеција, кај што е нашиот од генерален конзулат, и тука многу, затоа е мал одзивот во последно време. Тука треба да се работи посериозно, ако сакаме наши иселеници реално да гласаат. А интерес има? Па ако се сеќавате, не зборувам за бројките официјални. Дали има интерес да гласаат визави тоа што има проблем со гласањето, односно далечината? Доколку било поблиску и поедноставно? Интерес има. Интерес има, но кој ќе потроши? Бројките се мали. Доколку имаат подобри услови, дали би излегле на гласање? Интерес има, меѓутоа и пречка е тоа што целото тоа иселеништво е многу мал бројот на оние кои што поседуваат пасоши, нели? И услов е да ги имаат пасошите. Така бидејќи потоците велат 20.000, над 20.000 во 2011 иселеници кои што гласале, за разлика од ланските избори 2500 луѓе само што се пријавиле на глас. Оние претпоставам кои што живеат блиску до местата каде што може да се гласа, дори не се правеле. Ама не да не ги забораваме, овие избори беа во работен ден. Дополнително. Да, тоа е како некој, јас се сеќавам на овие избори за работен ден. Да, во Италија не може да му даде неработен ден. Кој ќе одвои еден ден, првин ќе изгуби 100 евра дневница, треба да даде уште 200 евра за патување и за враќање, а ако иде и неговата сопруга на гласање, значи тој ден си изгубил 400 евра. Сепак он отишол да заработи таму, не да ги изгуби. Затоа македонските институции, Министерството за надворешни работи и Агенцијата за иселеништво, но и Државната изборна комисија која ги организира изборите, треба ние да им овозможиме на нашите иселеници да гласаат. Имаме ние огромни пијаченца, веќе ја земе. Таму имаме 14.000 македонци. 14.000 македонци.
Значи тоа ви е една сериозна општина, градска, да кажеме, полуградска, полуурбана во Македонија. Да, се луѓе. Зборувам сега еден Бројка. пример, ама имаме такви примери, да кажеме, концентрација на наши иселеници. Тие се концентрирани по региони. Сега нормално нема да организираме гласање во Беневенто, кај што има тројца македонци. Но таму кај што има, навистина треба. Тоа се дополнителни трошоци за Државната изборна комисија, дополнителни трошоци и за дипломатско-конзуларните наши представници, но ако сакаме... Ако законот види дека тоа е негово демократско право, треба да му се овозможи, нели? Така е. И имавме ние добри примери кога имаше многу голем одзив на гласачи. Дури имавме нели 3 загарантирани во еден претходен систем на гласање. Организирате летни школи за иселениците, за децата на иселениците кои ќе Како тука во Македонија. Кажавме, нели ги информираме за нашите проекти, проектни активности, претежно се насочени кон културниот развој. Што се случува, да, ме интересира на тие школи? Летната школа по македонски јазик е почната од 2009 година и од тогаш наваму има голем интерес, секоја од година на година се развива во смисла на едукативни работилници, во смисла на пристапот кон материјата што изучуваат и сето тоа. Значи на летната школа учествуваат претежно од 30 до 40 ученици од целиот свет, околу 12 до 16 години е возраст на учениците. Се одвива во Охрид во јули месец, некогаш и август, зависи нели од периодот. Децата го изучуваат јазикот по 2 часа на ден, меѓутоа покрај класичната настава имаат и екскурзии, имаат и спортски активности. Последните 3-4 години, после летната школа, организираме и спортски камп, кој што исто така е наменет за децата на иселениците. Од наша страна е сето тоа организирано, финансирано, тоа се наши проекти и има голем интерес. На спортскиот камп ги водат тренери кои што децата тренираат различни спортски дисциплини кои што покажуваат афинитет и во државите каде што живеат. Како што кажав, интересот е голем, тие се дружат меѓу себе, секогаш постои интерес и желба и следната година да дојдат на истите. Поради огромниот интерес, оваа година решивме приоритет да имат дечињата кои што до сега не биле и бројките се веќе потполнети, значи на двата кампа по 45 деца, 90 деца веќе ќе присуствуваат. Тоа е солидна бројка, да. Да, огромна бројка е. И морам да кажам дека во претходниот период имаше обиди за такви летни школи од страна на Министерството за надворешни работи, па сега веќе и други невладени институции ги организираат, така да ние ќе направиме напори во иднина да се обединиме и тие школи да имат поширок карактер, да може да со повеќе содржини да можат да присуствуваат уште поголем број на деца. Морам да кажам дека до минатата година имавме иселенички фолклорен фестивал, за кој што имаше голем интерес. Присуствуваа помеѓу 100 играорци од целиот свет, здружени во 5 друштва. Иселеничкиот фолклорен фестивал се одржуваше во Струга и во Охрид. Имаше доста интереси од самата публика и од иселениците. Тоа беше еден вид на поддршка за фолклорот кој што го негуваат таму. Но оваа година иде поради буџетските средства решивме да не се одржува. Добро. Директор, имавте средба со претставителката на државата, тоа можев да го видам од порталите. Една од темите на средбата беше унапредување на односите со иселениците и со иселеничките организации. Како ќе ги унапредиме? Па, навистина, средбата со претседателката беше полезна, корисна и еден вид договор што ќе правиме во иднина, ама да не го правиме тоа секој поединечно, туку да ги здружиме силите, претседателката, Министерството за надворешни работи, Агенцијата за иселеништво, одреден број од невладини организации кои се занимаваат со оваа проблематика. Во обра прилика да ги споменеме 2025 организацијата невладина и Обединетата македонска диаспора, значи сите да направиме една синергија. Добро. И да настапиме заеднички пред иселениците, да знаеме кој што прави.
Да не сме разногласие, туку да сме едногласие и кога ќе настапуваме пред иселениците да изградиме соодветна политика. Мене ми е жал што морам денес да го кажам тоа, ние моментално немаме стратегија за диаспора, за иселеници, таа престанала да важи 2023 година. Сега треба да се изработи веројатно со почетокот на оваа година нова стратегија која веројатно ќе важи 2026-2030. Само да ве прекинем, колку од таа стратегија е исполнета, таа што Многу малку. Многу малку. За жал во тој временски период, тие 7 години имавме двајца министри за диаспора и затоа без ресор, ама за диаспора. се права стратегија, меѓутоа што се исполнува? Па тоа е поентата, затоа што стратегијата не соодействувала со тогашните владини политики. Вие ставате во стратегијата дека ќе имате овластени, дека повластени некакви царински стапки, ама тоа не го реализирате. Да кажеме, Република Хрватска на сите повратници амблок им дава 8.000 евра за почетокот да се снајдат во пак што ќе се вратат. Да. Пример. Република Србија до 40.000 евра на семејство ги ослободува од царини оние што сакат да внесат автомобил. Ви кажувам два примери, има многу примери. Така. Значи стратегијата треба да биде преточена во владините политики за тој временски период за кој зборувам. Јас сум убеден дека оваа влада ќе направи стратегија која ќе биде имплементирана во најголем дел, бидејќи верувајте дека јас имам добиено веќе сериозни укажувања дека онаа помладата генерација, зборувам за млади до 35-40 години, има веќе најава на поголема група на луѓе кои сакат да се вратат во матичната земја, во Македонија. Родени надвор? Не, родени овде, кои се иселиле. Еве примерот последниот со докторот во Прилеп. Така. Значи не само имаме такви бизнисмени кои сакат да го пренесат бизнисот, некој научил да биде пекар во Женева. Зошто да не биде пекар и во Охрид? И таму има можност да работи, така? Да, само пекарот во Женева заработува многу повеќе од пекарот во Охрид, ама верувајте, ако работи добро и во Охрид, ама во Женева ќе заработи. Да, и ќе заработи во Охрид, ама во Женева знаете дека треба да прави 3.000 евра, треба да плати кирија само за дукенот и за 2.000 евра сигурно треба да плати за станот. Се си има своја цена, така. Не велам дека не треба да се врати. И јас познавам луѓе последниве неколку години што се вратеа од странство и си продолжија да живеат овде. Мал стимул им треба на луѓето, ќе се вратат, верувајте ми. Треба мал стимул. Тоа у фискални импликации не станува голема пара, но кога ќе го видите бенефитот кој ќе ни дојде за 2-3 години, зголемување на бруто домашен производ, тој ќе создава нова вредност, зголемување на ДДВ-то, зголемување на персоналниот данок што ќе го плати. Значи, на почетокот губиш малку, ама на долг период добиваш многу. Тоа е поентата. Да ги задржиме и тие што сакат да се отидат од Македонија, но да ги вратиме и тие што отишле од Македонија. А се поразговарали зашто си отишле? Последни, например, вие сте по-долго време во агенцијата. Кои биле причините, освен економските? Кои биле причините? Се економските причини. Економските причини се пред се. Образованието, загадениот воздух, здравството. Се економски, еколошки, образовни причини. Има луѓе кои што си одат од разни причини, околности, да. Нормално за подобар живот. Правната несигурност, едно тоа е дефинитивно и премногу долгиот процес на административни постапки кои траат во земјата, ама пак ќе кажам правната несигурност, да кажеме имате компанија некоја која се занимава со нешто и некој ви должи пари, друга компанија. Вие докато ги добиете парите ќе банкротирате. Тоа дека го речи, тоа се реалности кои не може да ги премолчиме. Но јас сум убеден дека еве со дигиталната трансформација која моментално се случува, колку може помалку да се дека само така може да го ограничиме она што викаме корупција, при вадење на документи. Значи, ако имаме ние... Да нема допир со човекот. Да нема, ме разбрав. Така е. Само така можеме да ги ограничиме и една генерација која ќе пројде, веќе корупцијата ќе биде мисловна именка. Не, разбирате, се заборава тоа. Ние се пренесуваме од колено на колено. Па така. Па тоа е. Тоа е од колено на колено. Младите бараат безбеден систем, сигурен систем, среден систем и не се плашат од тоа. Им пречи се она тука што е хаотично, таму што е средено, нив ги примамува. Во Швајцарија вози 30 км на час, ќе дојде во мојот град во Виница, вози 80. Да. Истиот човек, Горан Ангелов. Јас не сакам да споменам никој. Кај е проблемот?
Проблемот е во системот. Ако постои камера, му таму ми кажува за еден пекар, отишол во не знам во кој град во Швајцарија и на крајот на месецот му стасала казна 12.000 евра за тоа што возел не 30, него возел 40, а му секој ден. И он си вика сабали, ја му 3 саат да правам бурек или кифли. Да. Кој ќе ме види бе мене дека возам 60 или 50? Никој освен камерите. А камерите. во тоа камерата так 12.000 евра. Да, Тоа е тоа. Кога сме во странство на првото зелено кога ќе почне да светка кочиме тука на последното жолто даваме газ. Тоа е проблемот. Уште полошно на зелено си гледаме на телефон, на црвено поминуваме. Тие што гледат на телефони. Според оно што го видов на веб-сајтот на агенцијата, на 10 овој месец се случило примопредавањето со вашиот претходник Слободан Близнаковски. Сакам да ве прашам што ви остави како проект, како работа која што треба да довршите и кои се вашите лични планови во агенцијата? Па први не ни остави многу, затоа што ова година и колешката Билјана кажа, 2-3 програми се укинати. Останаа само школите и кампот по македонски. Неколку големи ликовната колонија за иселеници е укината, затоа што нема доволно буџет. Е укината фолклорниот фестивал. Замислете, лани мислам дека од Мелбурн и Сиднеј имавме. Да, имаше од секаде. Од цел свет доаѓаат и сега очекуваат да бидат оваа година да се презентираат пред матичната држава како играат пајдушко, како научиле таму, но нема оваа година. Нормално јас тоа за следната година во следниот буџет ќе инсистирам во владата да биде дел од нашата програма. Размислуваме и за некакви други творечки кампови за иселениците, да кажеме планинарски камп, извиднички камп, рурален камп. Алтернативниот туризам е секогаш интересен за странците. Значи децава да не бидат само во Охрид, каде што Охрид сепак е урбана средина. Нека идат во некое населено место во Мариово или не знам во Виница или во Делчево или во Каменица да видат кај живееле нивните предци. Па заеднички да помогнеме сите луѓе од дечиња. Чикаго би снимале филмови таму сигурно. Да. Така да тоа е делот. Вториот корпус на кој сакаме да се посветиме, тоа се она што го реков пред малку, да создадеме некакви стимулации по властици, да вратиме, сигурно не може да вратиме голем број на луѓе. Но она што можеме да го вратиме, со царински, даночни повластици. Ама и тој што решил да се врати веќе, ама треба да го стимулираме. Така го што направила Хрватска. Да. Може немаме толку пари, нешто да направиме. За 10.000 евра никој нема да се врати ако се мисли. Тоа е вториот корпус. Третиот корпус е околу она што го рековме, вадењето на личните документи. Тоа можеме уште ова година да го изреализираме во соработка со Министерството за внатрешни работи и со управата за водење на матични книги. Мислам дека тоа можеме да го направиме, бидејќи не бара фискални импликации. Добро, само да кажеме, слушај луѓе, дај во тој временски период ќе им даеме приоритетни тоа ќе треба се менува закон или не? Правилници. Па добро, не е. Логистичка поддршка. Да, правилница, логистичка. И она што падна договор со претседателката, а тоа е веќе и наша долгогодишна иницијатива да направиме неколку регистри на истакнати македонци кои се во бизнис секторот, во научниот сектор, во културниот сектор, да знае колку наши доктори имаме во Америка. Па да им кажеме на иселениците, слушај, во Хјустон имате 3 доктори, во Чикаго имате 4... Може да се поврзат многу полесно. Знаете како? Така се негува традицијата. Друго кога ќе му кажеш на македонски и малку срцето ќе му заигра и на докторот, ама и на нешто село. Тој регистар мислам дека треба да направиме заедничка пак иницијатива, да го направиме за да се знае кои научници, кои доктори, кои бизнисмени. Веќе бизнисот мислам дека почнува вмрежувањето на сите иселеници од светот, но е во почетна фаза. Каква е соработката само за крај со Македонија 2025, бидејќи спомнавте бизнис, поврзувања, тие се токму во таа област? До сега била никаква, да ви кажам. Се согласувате, колешки? Да, не знам. Никаква. Ние веќе направивме средба со Македонија 2025 пред едно 7-8 дена. Вчера имавме средба со Обединетата македонска диаспора и може да го најавам, бидејќи се договоривме на вашиот медиум, планираме некаде кон средината на март да направиме една трилатерална средба на најбитните чинители. Ние сме државен орган, тие се невладини организации,
да направиме заеднички договор како да настапуваме сите заедно, а после тоа да го преточиме заедно со председателката и со Министерството за надворешни работи. Значи мораме заеднички да работиме. Ако сме обединети, многу посилно ќе делуваме и ќе ги обединиме и средствата, Така. и знаењата, и пријателствата кои ги имаме. Ако работиме секој како што знае и уме, ништо од оваа работа, мислам, не може да успее. Интересно, ние ќе комедиум ќе ве поддржиме и ќе ве следиме во вашите идни чекори, секако ќе имате простори Драго ми е. следен пат да дојдете да бидете мои гости или некој од моите колеги. Ми беше драго што разговаравме за оваа интересна тема. Ви благодариме. Ви благодарим. И Се надевам дека си го минавте убаво. Супер, да, исклучиво ми е- ми е мило што еве медиумите конечно покажаа интерес за нашата работа на Агенцијата за иселеништво, како и за целото тоа иселеништво надвор, да се слушне и да се знае што работи, како действува, како се сплотува меѓу себе, како ја чува македонската традиција и култура. Така. Почитувани, ова беше и вториот разговор во студио 10.